Ефтено комшилок. Да, видовте. Или да, после претседателот поддржам и јас. Ние да ги инвестираме и да ги вложиме во кредити кои на време и точно ќе се вратат. И навистина 20 години, навистина ви благодарам. Да, многу успешно. Многу успешно, претседател. Почитуван претседател на штедилница Фулм Стево Андровиќ, почитувана управителке Елеонора Згонњагин Петровиќ, почитувани членови и соработници на штедилница Фулм, почитувани жители на Муртино, мои сограѓани, мои пријатели, мои роднини, добар ден на сите. Најнапред, Најнапред, дозволете ми да ви го честитам големиот јубилеј, 20 години од работата и постоењето на штедилница Фулм. Сакам со вас да ги споделам моите искрени чувства. За мене претставува огромно задоволство и голема радост што сум денеска во моето родно Муртино, буквално во мојот двор, каде што се родив и каде што пораснав. Но секако и Муртино, местото од каде што почна оваа успешна приказна за штедилница Фулм. Денешниот ден е посебно важен за компании кои работат во областа на финансиските услуги, бидејќи денес се прославува 70 годишнината од одбележувањето на Интернационалниот ден на кредитните унии. Дозволете ми да искористам оваа прилика да упатам искрени честитки до менаџментот на Фулм и членовите за признанието и успехот што го постигна вашата компанија оваа година во Сингапур за најдобра во светот во конкуренција на 106 земји за кредитни унии. Ова е знак дека кога вистински се сака и посветено се работи, успехот е достижен. Бизнис идејата на Фулм започнува пред 20 години овде во Муртино. И токму овде првите кредити и штедни влогови се реализирани за денеска повеќе од 20.000 граѓани на Република Македонија да ги користат услугите на оваа штедилница. Дополнително, вашите достигнувања на интернационално ниво се значајна афирмација на Република Македонија и можностите што нашата земја ги нуди. Сакам да знаете дека Владата на Република Македонија останува ваш партнер во реализацијата и постигнувањето на вашите бизнис идеи. За економскиот развој на земјата исклучително е важно да ја видиме Република Македонија интегрирана во Европската Унија и НАТО. Огромни можности за соработка и развој на бизнисите ни стојат на располагање, кои никако не смееме да ги испуштиме. Јас сум убеден и знам дека таквата перспективна иднина ќе биде многу брзо наша реалност. На самиот крај, дозволете ми уште еднаш да ви го честитам 20 годишниот јубилеј и да ви посакам многу среќа и успех во понатамошното работење. Благодарам.